Кратка најава за содржините во дневникот. Хотелиерите на Охридско-Струшката ривијера ставија клуч. Сдруженијето за угостителство и туризам бара измени во законот за финансиска поддршка на погодените бизниси од корона кризата. Недоволна еколошка свест и едукација имаат и младите, и повозрасните граѓани. Водата во охридските села повторно небезбедна за пиење. Рекордна бројка на заразени од корона на Балканот. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид во петок претежно сончево време со локална облачност и топло со слаб ветер од променлив правец. Минималната 4, максималната дневна 14. Во сабота не очекува сончево и топло време со температури до 16 степени во нашиот град. Во недела и понеделник сончево со локална облачност. Минималната 3, максималната дневна 14 степени Целзиусов. Веројатна викенд акција од минус 20% за ноќевање во хотел Вилич Охрид и дополнително намалување од минус 20% во Бистро Вилич за секоја сметка над 1000 денари, направена во кам маркетите во Охрид, Струга, Дебар, Кичево, Битола и Ресен. Со фискална сметка над 1000 денари, која не е постара од 3 дена, добивате минус 20% за вашиот топол оброк во Бистро Вилич и уште хепи ауар од 9 до 11 часот за секој купен појадок, добивате гратис кафе. Трговски комплекс Кам Вилич во близина на главната автобуска станица во Охрид со големи попусти за незаборавен викенд. Есенска промоција на ламинати од Свис Кроно во Кармен Бау Центар. Попусти на ламинат од 8 мм од 590 на 499, од 590 на 399 и од 12 мм од 990 на 799 денари. Сите со гратис подлога и лајсни. Уште и распродажба на ламинати по цени од 250 денари за метар квадратен. Улица Железничка, број 3. Телефон 046-258-285. Кармен Бау Центар. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ телевизија. Поголем дел од хотелиерите на Охридското Струшко крајбрежје ставија клуч на врата. Во услови кога не остваруваат никакви приходи, тоа било единствено решение за да не генерираат загуби. Од Асоциацијата на хотелиери велат дека државната помош засега е доволна само да задржат вработени, додека за функционирање на бизнисите помошта е далеку од потребна. Десетина хотели на брегот на Охридското езеро ставија клуч на врата. Најпогодени од пандемијата се големите хотелски капацитети во Охридско-Струшкиот регион, кои во неможност да ги покријат трошоците ке прават пауза до следната сезона, ке чекаат подобри времења. Редовно вработените во хотелскиот сектор ке земаат субвенционирана плата од државата. Големите објекти не можат да обстанат со неколку соби, како што спомнавме, затоа ќе неминовно е да затворат и да ги намалат загубите. Не дека со тоа затварање ќе се
направи нешто многу, него ќе се намалат загубите. Дали ќе бидат загуби од пола милион евра на крајот на годината или ќе бидат загуби од 400.000 евра, ќе видиме на крајот на годината. Надежта е дека во март состојбата ќе се стабилизира и хотелите повторно ќе ги отворат вратите за гостите. Се надеваме дека до некаде крај на февруари, почетокот на март, ситуацијата ќе биде многу подобрена и дека во тој период ќе може повторно да отвориме и да се спремаме за сезоната 2021, за која веќе подпишуваме договори и се надеваме дека границите ќе се отворат и ќе ги вратиме тие сакани гости од европските држави. Помалите хотели ке работат оваа зима само со неколку вработени, а во некои ке функционира само ресторанскиот дел. На крајот од 2020 година се очекуваат милионски загуби во туристичкиот сектор. Здружението за угостителство и туризам бара измени во Законот за финансиска поддршка на работодавачите погодени од корона кризата во делот на платите за октомври, ноември и декември 2020. Како што соопшти Сдруженијето при Стопанската комора на Македонија, повеќето компании од овој сектор пред се хотелите нема да бидат во можност да искористат поддршката. Освен тоа, сметаат и дека како што е сега дефинирана во четвртиот пакет мерки, само делумно ќе ги ублажи негативните ефекти и последиците од ковид-кризата. Голем број од компаниите од угостителско-туристичкиот сектор пред се хотелските објекти се соочуваат со проблем околу користењето на мерката од четвртиот пакет финансиска поддршка на работодавачите за исплата на плати октомври, ноември и декември, велат од Сдруженијето на угостителство и туризам. Проблемот е во условите кои се утврдени во Законот за финансиска поддршка на работодавачите погодени од кризата предизвикана од COVID-19 заради исплата на платите за октомври, ноември и декември 2020. За таа цел, Сдруженијето на угостителството и туризам при Стопанската комора на Македонија бара измена на законот. Поради корона ситуацијата, додава Сдруженијето, компаниите се соочуваат и со реален проблем да ги задржат вработените кои бараат вработување во друг сектор, а во делот хотелите бројот на вработени е намален поради сезонскиот карактер. Дополнителен проблем се ограничувањата за исплата по основ на награда за деловна успешност, друг вид на годишна награда на вработените или дивиденда, што е резултат на успешна работа од предходниот период и е значајно да биде реализирано како обврска кон вработените со цел задржување на работните позиции во услови на голема мобилност на вработените во овој сектор. Доколку овие два услови не бидат изземени, укажуваме дека голем број хотели во државата ќе бидат принудени времено да ги затворат своите објекти, а вработените да ги пријават како невработени во Агенцијата за вработување, наведува Сдруженијето. Барањето е доставено до надлежните државни институции со очекување дека ќе биде разгледано и ќе се излезе во пресрет на деловните субјекти од секторот туризам и угостителство. Мобилни тимови кои ќе пружаат помош на пациенти заразени со коронавирусот кои се лекуваат во домашни услови е една од можностите кои ги разгледува Обштинскиот кризен штаб покрај потребата од проширување на болнички капацитети во Охрид за третман на ковид пациенти. Според податоците на надлежните здравствени институции, до денес во Охрид има регистрирани 438 активни случаи кои се позитивни на коронавирусот. Поради константното зголемување на бројот на новозаразени и исполнување на капацитетот на Обшта болница, во тек е подготовка на план за искористување на расположливите капацитети, медицински персонал и медицинска опрема од останатите здравствени институции на подрачјето на општината, информираат од локалната самоуправа по синокешниот состанок на кризниот штаб. Во тек се активности за подготовка на теренот во болничкиот комплекс за поставување на модуларната болница. Во наредните денови ќе се разгледа можноста за организирање на мобилни здравствени тимови кои ќе можат да пружаат здравствен третман во домашни услови на заболени кои имаат полесна клиничка слика. Ќе продолжат редовните активности за дезинфекција на јавните површини во Општина Охрид. Од кризниот штаб упатуваат апел до сите компании, институции и граѓани, максимално да ги почитуваат мерките за превенција и заштита од вирусот, да се носат заштитни маски, да се одржува потребна дистанца, да се одржува лична хигиена и да се врши дезинфекција. Според статистичките податоци на Министерството за внатрешни работи, во изминатото денонокие на подрачјето на СВР Охрид,
полицијските службеници констатирале 106 прекршоци за неносење лична заштита на лицето. 31 жител на Охрид, 32 стружени, заработиле прекршочни платни налози за неносење лична заштита на лицето заради спречување на ширење на заразната болест COVID-19. Воедно полицијските службеници самостојно, но и во координација со Државниот пазарен инспекторат, измината во денонојки, извршиле 81 контрола врз угостителски и други објекти. СВР поднесе кривична пријава против 47 годишен охриѓанец поради сомнение дека сторил казнено дело, непостапување според здравствените прописи за време на епидемија. Имено, при контрола извршена на 28 октомври, полицијските службеници констатирале дека пријавениот го напуштил својот дом и не го почитувал решението издадено од Државниот здравствен и санитарен инспекторат од Охрид, со кој му е одреден здравствен надзор и домашна изолација во трајање од 14 дена. Комисијата за заразни болести разгледува нови рестриктивни мерки. Министерот за здравство тврди дека полициски час не е една од нив. Состојбата со коронавирусот во земјава е критична. Очекуваме резултати од мерките кои се на сила, изјави денес Филипче. На помош на здравствените работници министерот очекува наскоро да им се приклучат учениците од четврта година од медицинското училиште од насоката медицински сестри. Во следниве денови ќе знаеме дали можеме да сметаме на оваа бројка медицински сестри кои веќе имаат искуство со практичен дел од претходните години, изјави Филипче. Пет болнички возила од Арама од денес се ставени на располагање на здравствените работници во борбата против пандемијата со коронавирусот. Оваа помош ќе го зголеми бројот на тимови кои ќе бидат на располагање за брз транспорт на пациенти, а во возилата ќе се користат и транспортните респиратори кои ги добивме како помош од НАТО, изјави министерот. Предходно ангажирани беа и поранешни професионални војници од армијата на Република Македонија. Водата во охридските села повторно небезбедна за пиење. Врз основа на добиените известувања од Агенцијата за храна и ветеринарство, сектор за инспекцијски надзор, инспекторатот при општина Охрид упатува известување до јавноста дека водата од водоснабдителниот објект во собственост на местната заедница село Свиништа, местната заедница село Пеница, местната заедница село Косел и местната заедница село Куратица и водоснабдителниот објект извор во собственост на местната заедница село Речица се забранува за пиење. Ова забрана сектору за инспекцијски надзор при Агенцијата за храна и ветеринарство ја издава врз основа на резултатите од лабораториските анализи кои се направени од страна на Центарот за јавно здравје Охрид. Водоснабдителните објекти во горе споменатите села не се во надлежност на јавното предпријатие Водовод Охрид и ова јавно предпријатие нема обврска за нивно тековно одржување. Недоволна еколошка свест и едуцираност имаат и младите и повозрасните граѓани. Многу од нив не знаат и не размислуваат како да придонесат во заштита од климатските промени кои не се случуваат. Екологистите дошле до овие сознанија од средбите со дел од граѓаните преку проектот Иднина за климата одлучи и действувај. Жално е што младите, но и повозрасните граѓани се можне слабо информирани како да придонесат во заштитата од климатските промени, информираат еколозите од еколошкото друштво Грашница. Ова е генералниот заклучок од средбите кои ги имале со граѓани и ученици во рамките на проектот, кои го спроведувале на тема Иднина за климата, одлучи од действувај. Целта на проектот е едукација на граѓаните, земјоделците и учениците за заштита на климатските промени, вели Борис Джајковски, член на еколошкото друштво Грашница. Младите покажа интерес за темата, но и доста неинформираност. Екологистите предлагаат образовни емисии на телевизија и проширување на наставната програма со теми за животната средина. Имале средба и со земјоделци од Горно Лакочерие и Јорман. Тие споделиле стари веќе заборавени земјоделски практики кои некогаш ги пременувале нивните предци на овие простори. Позитивно беше тоа што земјоделците дадоја добра насока, односно добри примери за третирање на земјоделските производи со природни средства. Мене ми остави впечаток копривата која што ја ставале во буре со вода и после извезен период правеле концентрат од незе, го растворале и вршеле прскање на земјоделските производи. И кажува дека било ефикасно.
Екологистите предлагаат поголема едукација и развивање на свеста кај граѓаните за зачувување на природата. Укажуваат на потребата од промена на нивното однесување кон животната средина и поголема грижа кон природата. Само така ќе придонесат за намалување на штетните ефекти од климатските промени кои ни се случуваат, вели Джајковски. Се случуваат, ево, Охрид конкретно ќе кажам, е мал град. За излегување в град 90% нашите, да кажам, пријатели, другари, родни, меѓу кои ни, и јас сум, да кажам, наместо да одиме пешки до Чаршија, ни одиме со кола. Три круга ќе свртиме и ќе паркираме колата во близина на куќата, а фактички сме загадиле доста со тој, да речам, во тој период, наместо да седи колата дома, да не пуштат издувни гасови, ние кругој вртиме без везе. Ученици ве наместо да се шлаят нагоре надолу да земат точка и да се дружат, да се движат. А, да собират хартија, да ја редуцира, да се рециклира, да кажам, да не се палат црништа. Црништата загадуваат доста. Корона пандемијата ги редуцирала и одложила годинешните планирани средби и состаноци. Екологистите одржуваат онлайн состаноци, но велат поважни им се физичките средби за да го пренесат искуството преку разговор, нагласува Джајковски. Еколошките друштва Грашница и Трескот Македонски Брод се дел од проектот Иднина за климата, Одлучи дејствувај, а носители се еколошкото друштво Молика од Битола. Проектот ќе трае и наредната година. Донација од компјутери за ученици од Охрид. Врз основа на одлуката на владата за престанок и за давање на трајно користење на движни ствари на општина Охрид, Универзитетот Свети Апостол Павле денес донира 36 компјутери за училиштата во Охрид. Компјутерите ќе бидат подеднакво распоредени во основното училиште Григор Прличев и во средните училишта Свети Климент Охридски, Свети Наум Охридски и средното економско училиште Свети Кирил и Методи. Следуваат вестите од светот. Во последните 24 часа се потврдени 1925 случаи на коронавирус во Словенија, а досега починаа само за еден ден 41 пациент. Најголем број на смртни случаи за 24 часа од почеток на епидемијата. Биле тестирани 6767 луѓе, што значи дека 28,4% од испитаниците биле позитивни. Во Хрватска за 24 часа 32 смртни случаи, 3082 новозаразени и повеќе од 10.000 примероци земени за тест. Бројот на активни случаи е повеќе од 16.000. 1598 пациенти во Хрватска се во болница, а 178 на апарати за дишење објави Националниот штаб за цивилна заштита. Косовската влада пак одобри нови мерки за борба против ширењето на коронавирусот, што утре по 19 часот ќе се воведе полициски час во Приштина и уште 6 други општини. Српскиот претседател пак Александар Вучич изјави дека ќе ги слуша предлозите на кризниот штаб за тоа што треба да се стори во врска со епидемијата од коронавирусот, и ако, како што рече тој, тој бил за полициски час, а не за половични решенија. Вучич во обраќањето до јавноста во врска со моменталната епидемиолошка состојба кај нашиот северен сосед изјави дека е започната потрага по вакцини. Најважно е здравјето. Заедно со владата тргнавме во потрага по вакцини да обезбедиме вакцини на најлесен начин за прво да ги намалиме, а потоа да ги запреме катастрофалните ефекти што ги има короната, рече тој, додавајќи дека Србија досега обезбедила 1.800.000 дози вакцина, кои најверојатно ќе бидат од американскиот производител Pfizer. Пораките од странските лидери до новоизбраниот председател Џо Бајден наводно седат непрочитани во Стејт Департментот, бидејќи председателот Трамп ја блокира транзицијата на новата администрација, пренесува Нью Йорк Пост. При нормална председателска транзиција, избраниот председател може да ги искористи ресурсите на Стејт Департментот за подобро да ги менаджира комуникациите меѓу идната администрација и светските лидери. Бидејќи Трамп одби да се повлече, Бајден и неговиот тим ја презедува задачата приватно без поддршка од владата. Но тие повеќе би сакале да ги користат ресурсите на Стејт Департментот. Бајден викендот веќе разговараше со германската канцеларка Ангела Меркел и канадскиот премиер Джастин Трудо. Во средата доби честитки од лидерите на Република Кореја, Јапонија и Австралија. Утринава бил пријавен инцидент со пукање во зграда на Саудиската амбасада во Хаг, но никој не е повреден, соопшти холандската полиција, истакнувајќи дека почнала истрага, пренесува Спутник. Околу 6 часот изутринава добивме извештај за пукање во зградата на Конинген Харт во Хаг,
Никој не е повреден, го истражуваме инцидентот, објави ТИМ на Твитер, Хашката полиција. Според холандските медиуми, изстрелите биле слушнати во Саудиската амбасада. Медиумите јавуваат дека полициските службеници пронашле неколку патрони пред зградата, а корисниците на социјалните мрежи објавија фотографии од дупки од куршуми на прозорите. Мотивот за пукање останува нејасен. Афганистанскиот радионовинар Елијас Даджи беше убиен денес во експлозија на бомба прикачена на неговиот автомобил. Во нападот се повредени уште три лица, вклучувајќи едно дете, изјави портпаролот на гувернерот на покраината Хелманд Омер Гзвак. Директорот на радиото Азади, Сами Махди, на Твитер потврди дека неговиот колега и пријател Елијас Даји е убиен во терористички напад утрово. Никој се уште не ја предал одговорноста за нападот кој се случил неколку дена по убиството на поранешниот водител на ТВ Толо во Кабул. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот информативен блок. Благодарам за вниманието. Пријатно.